Будимпешта деновиве е епицентар на светскиот пинг-понг, а таму честа на земјава ја брани и штипјанецот Петар Костовски, кој во првата средба беше поразен, но со најдобар резултат меѓу нашите репрезентативци. Синоќа на редовното годишно собрание на Медитеранската пинг-понгарска унија, нашата федерација беше примена како полноправна членка. Ова е многу важна одлука за македонскиот пинг-понг, со оглед на тоа дека отвара многу врати за нашите пинг-понгари. Ова е голем ден за нашата федерација. Сега ќе имаме можности нашите пинг-понгари да учествуваат не само на Медитеранските игри, туку и на сите други најголеми светски настани кои се во организација на меѓународните пинг-понгарски асоцијации. Ова ќе ни овозможи и побрз развој на македонскиот пинг-понг, вели за веб-порталите претседателот на Македонската пинг-понгарска федерација, Горан Тиловски. Штип е еден од центрите на македонскиот пинг-понг, а на истокот функционираат три силни пинг-понгарски клубови: УГД, Шампион ФА и прволигашкиот вице-шампион Кочани.